На иницијатива на граѓанското движење Грин од Кочани во тек е обезбедување на потребните апарати и подобрување на условите за најмалите пациенти, односно во детско одделение Кочани. Денеска беа донирани ќебиња кои се донација од тетовска компанија, а за идниот период претставници на граѓанското движење најавија и обезбедување на нови апарати, инхалатори, реновирање на сите соби во детското одделение. Се со цел поквалитетни услови за престој на дечињата при хоспитализирањето. До сега се сменети голем број на работи во детското одделение. Тргавме од линолеумот, бидејќи беше гаден и неодржуван. Понатаму продолжуваме со промена на постелнините. Веќе се донирани 40 ќебиња од Тетекс Тетово. Донирани се од граѓаните, значи, околу 20 јоргани. Понатаму однесени се натказните за фарбање и лакирање, кои целосно ќе бидат рестартирани. Инаку, досега се извршени планираните промени во ова одделение, при што Општа болница Кочани значително се подобрени условите за извршување на услугите. Исто така собираме донации за обезбедување на ЦРБ апарат, кој што е од поновата генерација, бидејќи со досегашното испитување на ЦРП сѐ уште се зима венска крв на децата, со што травмата кај нив е многу поголема од тоа кога ќе се зима крв од прстот, испитување на ЦРП од прст. Исто така сакам да изразам благодарност до кладилниците Моцарт, кои што склучивме веќе договор да се донираат 11, односно 10 телевизори за во секоја соба, каде што има дечиња. Разговарано со Црвен крст или поточно со Каритас од Германија, со наш сограѓанин кој живее таму. Направивме листа тука во детско одделение, кои работи се потребни, која апаратура е потребна, креветчиња, инкубатори и така натаму, ЕКГ апарат и така натаму. Тие ќе се потрудат, веќе ни јавија, одобрија дека сето тоа ќе ни биде донирано. Очекуваме да се средат документите помеѓу нивната држава, нашата држава, да пројде тоа без царински и се надевам дека, како што планираме, најмногу за два месеца веќе ќе бидат тие работи доставени и ќе го разубавиме детското одделение да биде на едно повисоко ниво откако што беше до сега. За реконструкција и обнова на детското одделение позитивно се јавија голем број граѓани кои донираат средства. Следна активност е цртање на мурали и графити во собите на детско одделение и набавка на нови инхалатори за пациентите.